За време на Д фестивал, кој оваа година ќе се одржи во Штип, се продолжува работното време на сите угостителски објекти. Тоа е во периодот од 4 до 6 јули оваа година. И тој период угостителите може да работат 2 часа повеќе од вообичаеното. Врз основа на член 23 став 2 од Законот за угостителската дејност, Советот на општина Штип за одредени туристички, културни и друг вид на манифестации кои што се содржани и веќе предвидени во годишните програми кои што се донесени од Советот на општината, може да го продолжат работното време најмногу 2 часа за угостителските објекти од став 1 на член 23 од Законот за угостителска дејност во времетраење најмногу од 3 дена. Со оглед на тоа што Д фестивал оваа година ќе се одржи во општина Штип и тоа во периодот од 4 до 6 јули, а истиот фестивал е веќе предвиден и содржан во програмата за локален економски развој на општина Штип, бараме Советот да донесе одлука со која што ќе биде продолжено работното време на сите угостителски објекти за времетраење на одржување на оваа манифестација или поточно од 4 до 6 јули. Д фестивал оваа година за прв пат ќе се одржи во Штип на помошниот терен на градскиот стадион под отворено небо. Фестивалот годинава е од хуманитарен карактер, односно сите собрани финансиски средства ќе бидат наменети за повредените од пожарот во Кочани. Влезот ќе биде бесплатен за сите посетители, со можност да се купи карта како донација. На Д фестивал оваа година ќе настапат над 30 изведувачи од земјава и странство на две поставени бини. Дополнително, сите сместувачки капацитети ќе бидат ставени на располагање на посетителите, бидејќи нема да има кампинг зона.